Започнува првата форумска сесија на форумот на заедницата, од кој годинава е дел и Обштината Делчево. Истата ќе се одржи на 15. јуни 2012 година во спомен домот Асном, а почетокот е закажан за 17 часот и 30 минути. Проектот е предвидено да се реализира од месец јуни до октомври 2012 година. Македонскиот центар за меѓународна соработка е одговорна организација која оваа година ќе го спроведува форумот во заедницата во Обштина Делчево. За прв пат се спроведува во ова општина овој форум и мене посебно ми е драго како извршен директор на Македонскиот центар за меѓународна соработка да соработувам со представниците на општината и со сите граѓани вклучени во овој форум. Она што се очекува е да најпрвен граѓаните низ пет форумски сесии дискутираат за тековните проблеми, а потоа и да предложат решенија и проекти кои на крајот ќе бидат изгласани од самите нив, се со цел решавање на одредена проблематика. Обштината има предложено две теми, едната е поврзана со комунална инфраструктура, другата е поврзана со инфраструктурата на животната средина, каде што граѓаните на првата форумска сесија најпрво ќе изберат една од тие теми, а потоа ќе дебатираат на следните четири форумски сесии кои проблеми, кои решенија треба да бидат предложени и препорачани. Временскиот период кој се очекува за овие пет форумски сесии е да се заврши до средината на октомври ова година, што значи скоро секој месец ќе има по една форумска сесија и во октомври веќе граѓаните ќе предложат и ќе изберат кои проекти или проекти ќе бидат финансирани со финансиската поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка и она што општината го има одвоено како собствено учество. Потоа, следниот период, значи некаде од ноември до средината на 2013-та, треба да се завршат комплетно тие избрани или избран проект од страна на граѓаните. Да, некаде во септември, најдоцна октомври 2013-та, имаме последователна форумска сесија, каде што пред граѓаните ќе бидат презентирани резултатите од оно што било изгласано од нивна страна, односно резултатите од реализираниот проект или проекти. Очекувањето на Обштина Делчево од овие форумски сесии пред се да ги вклучиме граѓаните при донесување на одлуки. Значи, форумите се една форма која што е досега внесена во повеќе општини. Обштина Делчево е една од општините што се вклучува после неколку години од стартот на форумите во Република Македонија. Се надеваме дека граѓаните со голем интерес ќе се пријават за форумските расправи, ќе се вклучат во самите дискусии, самите ќе одлучат за темата која што треба да се работи во понатамошните форумски сесии и се надеваме дека после неколку месеци ќе избереме и проект кој што ќе биде од функција за сите граѓани и кој што ќе се гордееме и ние како општини и граѓаните како дел од форумските сесии. Имплементирачка организација е Македонскиот центар за меѓународна соработка, додека проектниот буџет од 4,8 милиони денари е обезбеден со подеднакво учество на Швајцарската агенција за развој во соработка со Обштината Делчево. Целта на програмата е јакнење на граѓанското учество во донесувањето одлуки на локално ниво, изголемување на транспарентноста и отчетноста на Обштината.